Голем одрон од карпа во неделата на празникот Свети Никола паднал врз куќата на 45 годишната Вера Трајковска од кумановската населба Перочичо. Несреќата се случила рано наутро, нема повредени, но оштетени се тоалетите и дел од терасата. Таа, но и соседите со кои што го дели дворот, стравуваат дека карпата може да продолжи да се руши. Беше страшен пат, се деси кога спиев, значи во спиење беше страшно како земјотрес. Тоа ми дојде во глава. Кога стана комшиите, кога почна да викат се сруши карпа и тогаш истрчав и јас. Значи стварно беше страшна гледка што не беше очекувано и баш на 19 на празникот во 6 часот наутро. Од куќата се оштетени значи двете купатила и едното и тоа новото горе и терасата и сите елементи унутра што имат. Машина, лавабо, WC шолите две исто. Се е уништено. Не смее да се ризикува да се влезе внатре, што се повеќе и повеќе натежнува каменот. Сатот за водомер исто е потрупан. Исто не смее да се ризикува да се затвори вентилот или нешто. Трајковска раскажува дека веднаш реагирала до регионалната канцеларија на Центарот за управување со кризи. Екипа дошла и извршила увид, но од тогаш веќе 5 дена не презеле ништо. 5 дена сме без вода, струјата е на ризик, затоа што ако падне сега карпата, ако го прецвика кабелот, може да дојде до запалување. Значи кабелот што води до бољерот, до машината што е функционирала. И така да не знам, може Пријавивте повеќе. кај надлежните служби, тие дојда во неделата, така се? Да, во недела дојда негде околу 11 часот. Го видоа местото, слика и ми рекоа дека ќе превземат се што можат, дека ќе се сретнат со градоначалникот да имаат некоја средба и дека ќе дојдат. Но тоа ништо. Значи, помина неколку дена, јас пак им вртам, тие уште не сме договорени, не знаеме која фирма да дојде, тоа беа одговорите. Веќе вчера, уште 2-3 пати вртев, не го крена ни телефонот. Сега ми е стварно страв, бидејќи живеам сама и немам веќе ни средства, ни пари, затоа што се што имав ги вложи во тоа, сега нема ништо тоа и немам ни за дрва веќе да купам, ни да го продолжам животот. И ако не отидам на работа, мислам дека ни сметките ќе немам со што да ги платам веќе. Во исчекување дека ќе дојдат надлежните служби да ја отстранат карпата, таа не оди ниту на работа. Првиот човек на Куманово, пак спротивно на нејзините тврдења, вели дека се работи за објект кој е дивоградба на подрачје кое што е со висок ризик на одрони. Запознаени сме со проблемот, веќе одржавме штаб на седница на општинскиот штаб за заштита и спасување, каде што донесовме заклучоци, комисија излезе да направи проценка на штетата на оваа локација. Како што знаете, овој објект е од категорија диво изградени, непрописно изградени објектот, ти на подрачје на градот кој што е со повисок ризик на одрони, не е прв случај ваков во градот. Ќе се обидеме во следниот период да ангажираме фирма која што ќе го расчисти сето тоа што се однесува до карпата и одронот, а дополнително и преку Црвен крст Куманово реагиравме да се однесе еднократна помош на загрозеното семејство и ние како општина ќе стоиме на располагање на оваа семејство да ги намалиме загубите, материјалните загуби кои што ги доживеа. За среќа немаме човечки жртви или друг тип на оштетување, освен материјални оштетувања. Сочувствувам со семејството, но сепак кога се работи и гради непрописно, самата природа си го зема својот данок. Оваа Кумановка, чиј дом може целосно да се урне, за сега никој од надлежните институции не ја прашал за привремено сместување.